Проблемот со недостиг на снег, но и недоволниот паркинг простор, нефункционирањето на гондолната жичница Тетово-Попова Шапка, потребата од редовно присуство на медицински персонал и противпожарни екипи, ги посочија денеска учесниците на тематската средба на угостителите со претставници на институциите. Целта беше обезбедување непречено функционирање на овој ски центар. Проблемите не се така што народот ги гледа. Значи, има проблеми во квалитетот на снегот, во висината на снегот, во формирање на подлога за правење стаза и слично. Значи, целта на првиот состанок беше тоа. Направивме ние мал иницијативен одбор од приватниот бизнис сектор на Попова Шапка, кај што си ги прикажавме нашите проблеми и потреби за понатамошно функционирање. На тој состанок дојдовме до повеќе заклучоци, дека нас, ние као приватен сектор, бизнис сектор и као Шапка, викенд населбата, Здружението на граѓани, самите не може да се справиме. А дојдовме до едно заедничко решение во интерес на градот, во интерес на сите нас, да почнеме сериозно да работиме, за да, нели, Шапка биде тоа што треба да биде. И очекувам, наискрено очекувам, после контактот со директорката на Елем Турс, со градоначалникот на општина Тетово, дека ќе дојдеме до позитивни одговори. Климата е видливо сменета, значи снегот ни паѓа многу покасно. И приоритет и број еден што треба да го направи, значи, као Елем Турс, као сопственик на ски центарот, мислим дека се вештачкиот снег, вештачките топови. Мислам после ова дека ќе има позитивен исход, мада мора да продолжиме со иницијативата, значи не треба тука да допреме, мора и понатака да се состануваме и дел по дел да ги решаваме проблемите. Од акционерското друштво Елем Турс велат дека ќе излезат во пресрет на барањата на иницијативниот одбор, се со цел да се надминат конкретните проблеми и зимско-рекреативниот центар Попова Шапка да работи непречено и во услуга на сите граѓани. Ние како компанија во размер на нашите можности и овластувања ќе излеземе во секој момент колку што можеме во пресрет на овај барање на приватните стопанственици на Попова Шапка. Во интерес на сите нас е подобрување на моменталната состојба на Попова Шапка како целина и затоа, без разлика дали се овие барања долгорочни или краткорочни, сепак се во интерес на сите нас, односно како чинители на Попова Шапка. И покрај конкретните проблеми, Попова Шапка е постојано полна со туристи. Убавото време и денес го искористија голем број посетители, кои уживаа во скијањето и прошетките по снежните патеки. Ски лифтовите работат непречено.